девојче, китка шарена, во градина садена, најпровадена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Околу 40 деца, Македонци, кои живеат овде во Корча, доаѓаат секојдневно, го посетуваат курсот по македонски јазик, да учат македонската азбука, македонската граматика, македонската историја. Како се викаш и колку години имаш? Јас се викам Костека Димо и имам 12 години. Што научи денеска? Јас денес научив три букви, тие се Б, Т и О. Зашто сакаш да учиш македонски јазик? Јас сам Македонец и ќе бидам Македонец, заш македонскиот јазик е исти наш мајчин јазик. Може ли да ми прочиташ тоа денеска што го напиша за 8 Да. март? 8 март. 8 март се доближува. За мама честитка си купив и песна си напишав. А за баба цвеќина ќе му подарам и со песни ќе ја изненадам. Две мои најмили ги насмеам со ора, со песни и со подароци. Како се викаш? Тања Гроздановска. Може ли да ни го прочиташ тоа што си го напишала Да. денеска? Среќен 7 март, мамо. Што учиш ти овде? Ние тука учиме букви, збора и реченици. На македонски јазик? Да. Дали ти се допаѓа македонскиот јазик? Да, ми се допаѓа. Јас се викам Маријан Додори и имам 10 години. Зашто учиш македонски јазик? Јас учам македонски јазик, кој е јазикот на мајката наша Македонија. Кога ќе завршиш овде во Корча со учењето, кај сакаш да продолжиш со Јас со школа сакам да одам во Македонија. Се учат овде на македонски јазик? Сега наставата се определува на три групи. И секоја група имат по два дена недело. На секоја група имат околу во 12-13 ученици возраст. Имаме наша програма. Програмата е определена на 70 сати. Запознавање, првата етапа е запознавање со буквите, со зборови и со реченици. Втората етапа е запознавање малу граматика на македонски јазик, историја на Македонија, малу географија, запознавање со македонските писатели. Целта е на овој курс е учениците да се успособат за да говорат по литературни македонски јазик, да пишат исто така по македонската азбука и да можат да читаат слободно и да состават, да читаат слободно, да извајат реченици со овие зборови и таму натаму. Има ли заинтересираност од децата? Интерес имат голем за децата, тие сами си гредат, како гледате вие, нема никакво, демек, нешто, ние само го објавиме сатот што е два секој ден и во саботата на 11 почвиме, во сабота. Толку е нашата задача и наставниците што грееме ние, што предаваме. Толку. Има ли некаков притисок од страна на Не, не, никаков притисок нема од страна на властите. Само ние како мали имаме учено македонски. Сега сакаме што и малите наши, децата наши да учат македонски во паралелка. Тоа е проблем, во паралелка во Корча, во некое училиште определено. Сите што живеат во Корча, малите може да му се возможи да учат по македонски. Седне друга работа како може, колку може да дојдат или колку може да се регистрираат. А тука во Корча сме многу, имаме многу деца наши. Сме многу фамилии, околу 400-500 фамилии, со по три-четири лица на фамилија може да оде 2-3 илјади души само во Корча. И така што Ово право е основно право. Првото право што може да го стигнеме. Не знам, ќе го стигнат или ќе го стигнат тие други работи. Јас се викам Марин Андон и имам 10 години. Тука во училиштето јас учам букви, јазикот македонски и буквите. Охрид. Охрид е македонски град. Охрид е бисер крај Охридското езеро. Тоа е интересен град за туристите, според својата архитектура, старата чаршија, тврдината, многуте цркви. Се вели дека Охрид има 365 цркви или по една секој ден. Охрид е град музеј. Кажи ми како се викаш? Јас се викам Тодорка Нечовска. Јас гледам од Преспа, Долна Горица и Горна Горица. Колку време си овде во Корча? Од кога сум родена. 13 години. Што учите вие овде во Корча? Ние учиме македонски, оти јазикот македонски есте нашиот јазик. Денеска што ви кажа наставничката? Денес ни кажа три букви, Б, О и Т. Сакаш ли да учиш македонски? Да, сакам. Може да ни кажеш нешто што научи, некоја песничка на македонски, стихотворба? Може да прочиташ. Тодор е мојот дедо. Мојот роденден е во 2 март. Јас имам една близначка сестра. И таа се вика Стојна. Дејан игра со топка. Ние сме македонски и јас учам македонски. Навечер надвор стојам и звезди бројам. Желби јас и мислам, за слатко јас да спијам. Желби ми се раѓат кога звезди паѓат. Јас само една смислам и си заминувам. Јас во мојата група имам некои десетина деца, тие многу се заинтересирани, исто така и неговите родители, тие многу се заинтересирани неговите деца да научат македонски мајчин јазик. Исто така, тие се заинтересирани дали ќе има паралелки во неговите школи. Тие сака неговите деца и понатака да учат македонски. Многу од нив сака неговите деца да ги пуштат на факултет во Скопје. Интересот е голем. Исто и така имаме и Албанци што се многу интересирани да учат македонски јазик. Имаме неколку, имаме некои пет деца Албанци што се заинтересирани да учат македонски јазик. Ни кажете како се викаш и колку години имаш? Јас се викам Каролина Гроздановска, имам 13 години. Колку време учиш овде? Овде учам 2 години. 2 месеци. Зошто го учиш македонскиот јазик? Го учам македонскиот јазик, дека ова е мајчинскиот мој јазик. Може да ни кажете некоја песничка на македонски јазик? Да, имаме учено химната на Македонија. И многу нешта за градовите на Македонија и многу за Преспанското езеро. Да. Во Преспанското езеро живеат 23 видови риби, од овие седум живеат само во ово езеро и никаде на друго место. Жителите на подрачјето ги ловат главните видови на риби за храна и за продавање. Во езерото на Преспа има и јагула, но тие се во опасност од исчезнување.